Нашите барања и претходно ви беа соопштени преку изјава. Само има уште една точка која ја додадовме. Апелираме до, јавно го повикуваме народниот правобранител да и комитетот, Хелсиншкиот комитет, ОСБЕ и сите релевантни фактори во земјава да идат да ги посетат притворените во претходните протести, бидејќи да ги испрашуваат како, бидејќи сме загрижени за нивното здравство. Тоа е дополнително што го бараме. Инаку ние сме за правда, но не по типот само за мене правда. Ние сме за правда што доликува зборот правда. Затоа сме. Затоа протестираме. Ова го сметам како парламент во улица, бидејќи нашите барања општо народни во парламентот изгледа не се реализираат. Тоа е што бараме. Ќе продолжиме да протестираме се до конечно ослободување на нашите притворени. Главната брига наша е за да се ослободат невините луѓе кои се притворени. Правда, ако збориме за правда, ние бараме вистинска правда, независно судство, вистински независно судство, а не вам ви е познато како медиуми дека неслучајно е поставен најмладиот и најнеискусен судија за овој случај. А за подкрепа на ова беше награден претходно со поставување на шеф на одделот за организиран криминал и заменик на претседателот на судот. Вам ви е општо познато оваа работа, како медиуми. Правдата изгледа во Македонија е селективна и затоа протестираме.